Видеата што ги гледам ми дадоа исто инспирација и викам, зошто да не бидам тоа јас, човекот што ќе го прави тоа во Македонија, па и не гледам искрено ни на Балканот некој да го прави. Па јас сум дете од Лисиче, растен сум во куќа и сум работел со секаков алат, така да некои од овие, на пример, оваа најпопуларна алатка ми е сега, сите досегашни видеа ми се со оваа алатка. Не сум ја користел до сега, ама бидејќи сум, пак ќе кажам, растен на куќа со двор, каде што сам сум работел многу, мислам многу. Сум работел физичка работа, се снајдов многу лесно. Првата локација, првата површина, првото видео што го имав објавено беше блиску до местото каде што живеам и си го шетам кучето многу често. И ја гледам таа локација цело време, значи поготово во летно време кога имаме бујна вегетација, кога е се раззеленето, на тоа место голем дел од површината што не треба е покриен со зеленило. Јас би бил најсреќен на цел свет ако можам да го работам ова и да ми биде, да живеам од истово. Ја би бил најсреќен ако можам тоа да го направам, ќе пробам, ќе се обидам, не знам дали ќе успеам. Но сите, нели, сакаме да живееме, да работиме тоа што уживаме додека го правиме, така? Се надевам дека мене тоа ќе ми успее, ќе видиме што ќе донесе идново време.